Во името на Господ, Всемилосниот, Милостивиот, благодарност му припаѓа на Господ, кој небесата и земјата ги создаде и темнини и светлини даде. По повторно тие што не веруваат, други со Господарот свој изначуваат. Тој од земја ве создава и часот на смртта ви го одредува. И само тој знае кога крајот на светот ќе биде, а вие повторно се сомневате. И тој е Бог на небесата и на земјата. Тој знае што криете и што погажувате, и тој го знае тоа што го правите. А на неверниците не им дојде ниту еден доказ од Господарот нивен, а тие главите од него да не ги свртат. Тие сметаат дека вистината што им доаѓа е лага, но нив сигурно ќе ги стигнат последиците од тоа на што тие се подсмеваа. Зарем тие не знаат колку народи пред нив ние уништивме, на кои на земјата им дававме можности какви вам не сме ви дале и на кои дошт обилен им испраќавме и дадовме реки покрај нив да течат, па поради гревовите нивни ги уништивме и други поколенија по нив создадовме. А и книга од хартија да ти спуштиме и тие со рацете своји да ја опипаат, сигурно тие што не сакаат да веруваат повторно би рекле, ова не е ништо друго освен вистинска магија. Тие велат, требаше да му се прати ангел, а да им пратим ангел, со нив свршено ќе биде, ни цел час време немаше да им се даде. И ангел да го сториме повторно како човек би го создали и повторно би им го сториле нејасно тоа што не им е јасно. На пратениците и пред тебе им се подсмеваа, па на тие што им се смејуваа, ги стигна токму тоа за што се смејуваа. Кажи, патувајте по земјата, а потоа погледнете како завршија тие што пратениците за лажни ги сметаа. Прашај, чие е сето тоа што е на небесата и на земјата? И одговори, Господово, тој себе си пропишал да биде милостив, тој на судниот ден ќе ве собере, во тоа нема никаков сомнеш. Тие што себе си се упропастиле, па тие нема да веруваат. Нему му прибаѓа се што постои во ноќта и во денот. Тој се слуша и се знае. Кажи, зарем за заштитник да земам некој друг освен Господ, создателот на небесата и на земјата, тој храни, а него никој не го храни. Кажи, мене ми е наредено да бидам прв меѓу тие што се покоруваат и никако немој да бидеш од многобожците. Кажи, ако нему бидам послужен на својот Господар, јас се плашам од страдањето на големиот ден, а оној што тој ден ќе биде поштеден, тој му се смилувал и тоа е очигледен успех. Ако од Господ некоја неволја те погоди, па никој освен него не може да ја острани, а ако некакво добро ти подари, па само тој е семокен. И тој е единиот владетел над робовите свој. Тој е мудриот и сезнајниот. Кажи, кој е најголемиот по сведочењето? И одговори, Господ, тој меѓу мене и вас сведок ќе биде. А мене овој Куран ми се објавува за со него вас и тие до кои тој ќе допре да ги опоменам. Зарем вие на вистина тврдите дека покрај Господ има и други божества? Кажи, јас не тврдам. Кажи, само тој е Бог и јас немам ништо со тоа што вие му здружувате нему. Тие на кои книгата им ја дадовме го познаваат Мухамед како што ги познаваат синовите свои. Тие кои себе си се упропастија, па тие нема да веруваат. Има ли понеправедено тој што за Господ говори лаги или не ги признава доказите негови? Неправедните навистина нема да успеат. А на денот кога сите ќе ги собереме, па ќе ги прашаме тие што здруженици му припишуваа. Каде ви се божествата ваши кои за богови ги седовте? Нема ништо друго да им преостане освен да кажат. Се колнеме во Бога, во Господарот наш. Ние никого не му здружувавме на Господ. Гледај како тие самите себе ќе се лажат, а нема да ги има тие што самите ги измислија. Има такви кои доаѓаат да те слушаат, но ние на срцата нивни перде им ставивме, за да не го разберат Куранот. И глуви ги направивме, па и сите докази да ги виделе, повторно во нив не би поверувале. А кога доаѓаат со тебе да се расправаат, тие што не веруваат велат. Тоа се само измислици на дамнешните народи. Тие забрануваат да се верува во Куранот и самите од него се оддалечуваат и самите себе си се упрепастуваат, а и да не забележуваат. А да ти се даде да ги видиш како, кога претогнот ќе бидат задржани, ќе речат, камо да бевме вратени, па доказите на Господарот наш да не ги негираме и верници да станеме. Не, не, на нив очигледно ќе им стане тоа што предходно го криеа, а и кога би биле вратени повторно, би продолжиле да го прават тоа што им беше забрането, бидејќи тие на вистина се лажгловци. И би рекле, нема живот освен на овој свет и ние нема да бидеме оживеани. А да ти се даде да ги видиш како, кога пред Господарот свој ќе бидат запрени и кога тој ќе ги запраша,
зарем ова не е вистина? Ќе одговорат, да, се колнем во господарот наш, а и како? Тој ќе каже, епа искусете а тогаш казната заради тоа што не верувавте.